Во фокусот на денешните предизборни активности на носителот на листата за шестата изборна единица од коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ, Дафина Стојановска, беа младите. Стојановска оствари средба со Унијата на млади сили во Гостивар, од каде што порача. Сведоци сме дека изминативе три години младите воопшто не престанаа да ја напуштаат нашата држава, Република Македонија. На списокот на тие млади кои што си заминаа од Македонија имаше различни имиња, како Александар, Аднан, Мухарем, Петар. Имињата се различни, но едно нешто е заедничко, а тоа е дека младите не сакаат да живеат во држава каде неправдата стана закон и каде криминалот стана единствен клуч за успехот. Токму денес, од Гостивар, се обврзувам како носителка на листата на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за обнова на Македонија, исто така и во името на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ, дека ние ќе ги задржиме младите во Република Македонија. Заедно ги повикувам на 15 јули да излеземе масовно и да го заокружиме бројот 14. Младите не смеат да ја напуштат Македонија и да заминат од неа, туку од Македонија треба да замине оваа власт. Носителот на листата од ВМРО-ДПМНЕ заедно со кандидатите за пратеници во изборната единица 6 ја продолжија агендата во Гостивар со средби со Унијата на жени, спортски работници, посета на населбата Дутлок и кампања од врата на врата.